Ја насана. Капнав. А и ова место ми ги пресече нозеве. Кај најде пусти конј сега да се поболи, па пешки вака да акам по светот. Море, сега од тука одам и ќе тропнам на првата порта што ќе ја сретнам. А ја насана, шубе работа ова. Добро вечер, пријателе. Дал ти Бог добро, пријателе? Што пат те наведе наваму? Еми, ако може да преспием кај вас. Повели, за спиење има место, само леп не барај. А не, фала ти. Си имам јас, си носам леп самиот, ти си прикаснам од мојов. Само да преспием, оти може да ме фати ноќ по планината. А? Ајде, повели. Фала ти, пријател. Повели. Ајде. Повели. Сполајте. Добра вечер, домаќиње. Добро вечер. Прости што женава нестана. Ама таа е леунка, знаеш. Како ништо. Жено, ајде, земи намести му на човеков, сака да прилегне. Веднаш. Фала ви, добри луѓе што ме прибравте. Како Господ да те донесе во ова време кај нас со дар и со благослов, пријателе. Оти нек ни се роди машко дете. Па сега му е треќа вечер. Може би ќе има късмета. Белки му се кажува дека ќе биде богат, а не како Хана, како нас. Ете така цел живот да се мачи. Нека ви е вечно и векојто. Чекај да му стан париче за късмет. Сполајте, пријателе, сполајте. Ништо, ќе му стане сина. Сполајте. Сега повели. Ајде, повели. Повели. Ајде, повели. Повели. Фала ви. И проштевај.
Nije така. Наземја. Ние Наземја спие. Фала ви многу што сум под покрив, инаку таман можеше работа. да останам на Ај. пат надвор. Ај, Ајде, добра Не ти бери ноќ. гајле, пријател. ајде. Ај. И на вас Ајде. лека ви ноќ. Не смеам да заспијам. Се плашам да не ме отепа овој голтер и да не ми ги земе парите. Полно куферче пари не се малку. Наречниците. Кажи, сестро, што да запишеме во тефтеров за детево на Сиромајов, а? Јас мислам да му пишеме да живее 40 дни и да си умри. Зошто да ги тегни маките на татком? Не. Јас мислам да пишеме да биде живо и здраво и да порасне големо и да се ожени со керката на Чорбаджијава што преноќева кај нив токму оваа ноќ. Арно! Значи така, сестри. Така да запишеме. Запиши. Запиши, сестрака. Што да правам сега? Зар таква да ми биде судбината? Синот на овој голтар да ми го јади лебот? А, не. Мојата ќерка ќе се омажи за некој богат. Ќе морам на ова сиромавче да му го светам маслото со време. Ако не ќе биде како што рекоа оние вештерки. Ќе го украдам и ќе го погубам. Греф ми е да го сотрам самиот. Не можам никако. Море. Оваа дупка галиба ќе е мечкина. Да го ставам јас пред дупката, па мечките нека го изедат
И така ќе куртулам од него. Морај да го оставам. Го виде детено? Го видов и порано јас само ми се чинеше како се ниште. Ја. Аха. А да ојдеме до дупката и да го фатиме, а? Може има мака. Застани од другата страна на дупката, јас од ова. Да, кога ќе излезе, ќе го фатиме. Ајде. Држ го, еј. Не знаеш да зборуваш, а? Ами, откај ќе знае да зборува? Не го учили волци и мечки? Гледаш дека е див? Море. Да го однесеме в село. Село? Да. Ами кој ќе го гледа таму? И е, баго, кој Ами ќе го јас гледа. имам 5 деца. И твоите не се малку? Ја. Ќе го однесеме на вдовицата на Трајана. Таа си нема дечиња и сигурно ќе сака да го гледа. Ајде, а и во прво ќе и се најдиме, знаеш? Мирен. Арно ти мислиме, море, ќе те носиме на топло, на чисто. Џабе му зборуваш. Тој не те разбира. А како не ме разбира, го гледаш се смири. Знајо ти му зборам нешто за Арно, а? Ајде, држ го. Држ го да го дигнам. Ти го дигнам. Ајде. Дигај. Ајде. Немај ги секирите, ајде.
Меанџи! Меанџи! Што имаш за јадење? Нема што нема. Мора нешто да се најде. Слушај, ми се јадат колбаси, ако може да ми испачиш. Еднаш како да не. Мечо! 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 Дојди. Повели газда. Ојди до дома, донеси од колбасите зашто овие овде ни завршија. Да му направиме убав ручек на шорбаџијава. Веднаш газда. Чорбаџи, додека отиде калпата по колбасите, може да донесем едно ракијиче? Може, Меанџи, донесе. Веднаш. Мечо. Што име ќе му е тоа? Мечо. Поведи Чорбаџи. Фала ти, Меанџи. Седни нешто да те опитам. Кажи Чорбаџи. Абе, слушнав, Калфава го викаш Мечо. И оти, што име ќе му е тоа Мечо? Чорбаџи, тоа е долга и голема приказна. Некој дрвари го нашле во некоја мечкина дупка. Па и го дале на некоја вдовица, таа немала деца, го израснала, ама името не му го знаела. И така го завикале Мечо, Мечо, Мечо и му останало Мечо. Мечкина дупка, велиш? Да, таму поред патот. Слушај, Меанџи, ракијева некако не ми оди на голо. Ако може, едно мезе да ми даеш. Како да не? Веднаш. Мечо. Значи, не го изеле мечките кучи. Колбаси ве стаса, Чорбаџи. За мерак. Ти ќе ми го јадиш мене акот. И сега ќе ти дојдам јас тебе до ака. Павле. Повели Чорбаџи. Фала ти, Меанџи. Имам една молба до тебе. Кажи што е тоа? Сум тргнал на трговија, 3 месеци дома не се враќам, а ова писменце, ако може да го однеси калфата до кај моето, ти нешто сум заборел, а? Како да не? Бидува. Ај. Пригодна сам по случајот од види без гале, Чорбаџи. Следеќен ти пат. Ашта, се го видиш ти твоето. Живо, пријателе. Како си? Добро. Работиш, а? Да те прашам нешто. Абе, да не знаеш кај живее овој Чорбаџијата? Павле, оној дебелиот со брата. Софес. Онам. Она куќана, убава бела куќа со чардак. Горе велиш, а? Многу убава керка има. Многу ти фала, пријател. Многу. Ништо. Ајде. Со здрави.
Сима. Добар ден. Добар ден. Мајка ти дома е? Не е дома. Имам едно писмо од татко ти. Треба да ја го дадам. За да не чекаш качи се горе и дај ми го мене, оти мајка ќе се забави. Еве, повели. Седни тука и почекај. Кога ќе дојди ова дете да му дадеш да јаде и во јадењето да му стаиш отров и да го отруеш. Оти голем пакос ми има направено и треба од корен да го запустиш. Павле. Качи се горе. Ти го знаеш, татко ми? Денес го видов во нашата мејане. Јас таму сум кал. Само толку го знаеш? Толку? Тој е тежок човек. Да не се скаравте? Не, со што се караме, јас со него ни збор не проговорив. Газдата ми рече да го донесам ова и јас го донесам. Добро. Седи и почекај, а кога ќе дојде мајка ми ќе видиме. Добро. Не може тоа така, татко. Не може се по твое да биде. 10 момчиња досега ме бара, а тебе никој не ти чини. Сега нешто јас си намислив, па ќе видиме кој е поумен. Мамо, што пишува во писмото, тато? Чекај си. Ти, момче, знаеш што пишува во писмото? Не знам. Мене ништо не ми каже. Слушајте. И двајцата што пишува. Слушај, вамо домакинке. Ова момче што ти го праќам е најумно и најарно и затоа убаво да го пречекаш и да го венчаш со ќерката. Оти нема да го најдеш во 9 градови. Венчај ги без мене, оти нема да се вратам 3 месеци.
И? Што велите? Јас, татка, морам да го послушам. Го знаеш каков. А ти? Ако не сакаш, кажи, нема ни лутање, ни замерување. Ово ти да не сака мене. Мене девојката ми се бендисува. Тогаш, нека ви е со среќа. В недела свадба. Со среќа. Што велат се? Да не ја омажиле керката, али синот го ожениле без мене. Велико моли! Велико моли, ей! Велико! Велико моли! Велико моли! Велико моли! Велико моли! Што не се отзвеш, моли? Велико! Си дојде. Многу рано. Што е оној белец над порта, моли? Спроти како ми пише во писмото домаќине, така и направи. Ги венча. Кого си омажила, моли, црна Велико? Како кого? Па момчето што го донесе писмото и нашата керка. Што се лутиш, што се чудиш? Ти така ми пише, така направи. Да, да. Те задевам, моли, се шегувам. А и носи го куферчето таму во одајата. Ова уидурма галиба на речниците ми ја имаат направено. Куче краставо. Како не го изедоа мечките да го оставија ако да ми го јај. Море, ти смислам јас тебе нешто и ќе ти дојдам до ака. Добро дојде, чорбаџе. Дал ти Бог добро. Добро дојде. Слушај се што ќе ти речам. Слушам. Сум дошол да ми свршиш една голема работа за која јас тебе богато ќе те наградам. За пари се ќе сторам, чорбаџе. Арно. Ти мене долги години ми служиш како гоедар, овчар и многу други работи. И јас сум од тебе многу задоволен. Сега вака. Утре са бајле, тебе ќе ти дојде едно момче да ти бара овца. Ти треба него да го суредиш. Разбра? Да го отепаш. Чунки голема белја ми има направено. Аман бе. Куќата ќе ми ја запусти. Абре, чорбаџи, се ќе сторам, чорбаџи. Ако треба и ќе го отепам. Не би ли гледа. Арно. А сетне јас тебе цел живот на рака ќе те држам. Само за оваа работа никому ни збор. Разбра? Па никому ни збор. Така.
Така, се разбравме. Се разбрав. Ајде. Ајде, леко. Се думам нешто да го разбудиш ти утре рано са бајле меча и да го пратиш горе кај Джемко, Гоедарот. Оти? Нека појдат заедно горе до кај Бачило. А му заколи на овца, чунки телците не би се за колење. Па, така, неделата рачунав да направиме една гозба отиде. Не бев на свадбата. Тоа. Арно, ќе го разбудам. Арно ќе го смислила. Добро, добро. Немај гајле. Немај гајле. А за Мечо? Што Мечо, бре? Алал да ти е. Еј, стварно, момче. Спијат како ангелчини. Жал ми е да го разбудам. Ќе го разбудам синот. Тој не е женет, полесно му е да стане. Слушај, ти го испратили Мечо? Да ти кажам, ми беше жало да го разбудам. Ги гледам се гушнале спијат како ангелчиња. Па, го разбудив и го испратив Петрета. Петре! Петре си го испратила, мори!
Стој, Джемко, стој! Стој, пушти го. Пушти го детето. Аман бе, синко. Колку пати ти викнав, врати се. Не ме слушаш, бе. Не бе, тато. Не слушам ништо. Како не, бе? Чекај, бе. Викав. Богу викав. Срцето ќе ми изгореше, бе, синко. Што беше, бе, тато, што беше трчањево? Ништо. Да не изгоре куќата. Не, бе, синко, куќата. Да изгоре куќата. Джемко, ај го иди. Ајде. Слушај се, мам. Ај ние полека да си се вратиме. Ај, тато, ај. А овца за другата недела. Ај. Боре, синко, за малку ќе излезеш онаа народната. Кој друге му гроб копа, самиот во него паѓа. Не можело да се избега од пишаното. Како ми рекле наречниците, така и ќе биде, синко. Така е, тато, така е. И што? Јас мислам сега да појдеме дома. А утре да започнеме една нова куќа за сестра ти и зет. Ај, тато, ајде, Ај, сполај му на Господа.